Почитувани граѓани и почитувани медиуми. СДСМ утврди 69 кандидати за градоначалници за претстојните локални избори. Кандидатите се докажани кадри, угледни и препознаени во нивните средини. Дел од нив ќе ја имаат честа да се борат за втор мандат, но една третина се нови лица кои досега немале можност да учествуваат во локалната власт, но се докажале во своите сфери на делување. Ова е најдобрата понуда што СДСМ ја нуди за секоја од овие 69 општини, каде ќе настапиме со свој кандидат за градоначалник. Со најдобрата кадровска и програмска понуда, СДСМ е фаворит и извесен победник на локалните избори. Потврда за тоа се бројните релевантни анкети, но и интересот на политичките партии кои се приклучуваат кон најголемата и најразнолика коалиција предводена од СДСМ. Вчера на коалицијата предводена од СДСМ се приклучи Странката за демократска акција на Македонија, СДА, предводена од Џелал Хоџиќ, која врз основа на сработеното за бошњачката заедница во изминатите 4 години, без дилема донесе одлука да се приклучи во најголемата коалиција. Коалицијата предводена од СДСМ расте, што е доказ за успешните, одговорни и инклузивни политики што ги спроведуваме, со цел уште подобро да им служиме и на граѓаните и на државата. Почитувани, СДСМ и коалицијата одат по нова победа. Победа да продолжи напредокот на општините, да продолжат локалниот и регионалниот развој, да продолжи унапредувањето на квалитетот на живот во секое населено место. И во следните 4 години СДСМ ќе продолжи да го дава најдоброто за државата, најдоброто за секоја општина. Благодарам.